Имам доста милени места в Руша. Манастирот ми е место кое што ги полнам духовните батерии. Доста често сум таму, повторно место на кое бевте. Мечкин камен, постои едно местенце кое што знам да го паркирам джипот и на DVD-то джипот да си пуштам филми, да кулирам и да се рехабилитирам 2 сата да го да изгледам филм. Еден со поглед се развир на цела Пелагонија одгоре. Имате чувство дека цел свет е ваш. И дефинитивно е.